civilmedia.mk. Slobodno, независно, отворено. Ние му кажавме на директорот дека ваква ситуација е недозволива, води кон фактички судени интереси и фактички тоа е неспојливост. Чекавме прилично долго од него одговор на ова укажување и конечно не извести на 17.7. дека ги разрешил 20-та членови на Филмскиот совет, кој што во исто време беа филмски рецензент и филмски советник. Меѓутоа, без разлика, како што кажа, велики прилично време чекавме за ова известување, сепак одлучивме, и тоа ни го дава и законот како можност, член 23, да покренеме и прекршочен платен налог кон директорот заради достаење на одговор. Инаку, во врска со наводите за исплата на 27 филмски проекти, кои што биле во завршна фаза на реализација, ние побаравме целосна информација уште некаде во мај месец од директорот на Агенцијата за филм, при што добивме листа со 29 филмски проекти, а истовремено добивме известување од Министерството за култура, кој што па не извести дека се околу 30-31 проект. Конечно, значи, не може ни да се утврди колку фактички проекти, филмски проекти, биле исплатени во периодот помеѓу 20 и 23 март. Независно од ова, постапките околу финансирањето и исплатата на филмските проекти е урадена со Законот за филмска дејност, особено членот 34, 35, член 39, став 3 и така натаму. Исто така и договорот што се подпишува помеѓу филмските продуценти и директорот на Агенцијата за филм, содржи одредби, особено членот 5, во кој се регулира дека динамиката на исплата од страна на агенцијата се врши процентуално согласно повеќе фази врз основа на доставена банкарска гаранција која се одвестува со самата динамика на реализација на филмот. Во ставот 4 од членот 5 е регулирано дека натамошната исплата се врши врз основа на доставено барање од страна на продуцентот и нова банкарска гаранција. Во договорот ниту во законот не е содржан член според кој од причини на виша сила директорот може да додели средства на следната фаза на реализација на проектот без продуцентот да приложи нова банкарска гаранција. Во медиумите беше исто така посочено од страна на директорот дека тој употребил една клаузула, односно членот, самиот договор што се подпишува помеѓу филмските продуценти и агенцијата, кој се однесува на состојба на виша сила, кој што гласи: агенцијата нема да активира банкарската гаранција, како и нема да го раскине договорот, доколку продуцентот не одговори на врските од овој договор поради причина на виша сила, односно ако исполнувањето на врската станала невозможна поради вонреден настан кој се случил по склучување на договорот, а кој во моментот на склучувањето не можел да се предвиди ниту да се спречи, избегне или отстрани. И се тоа не може да биде основ за вакво постапување на директорот, односно доделување на средства. Затоа што се работи за една настаната ситуација, во која што се веќе доделени средства за одредена фаза на реализација на проектот и за што веќе била приложена банкарска гаранција. Значи, не може да се споредат оваа одредба од договорот со она што дека за секоја фаза на реализација на филмските проекти мора да се достави нова банкарска гаранција. Поради сето ова, од страна на ВД директорот Горијан Тозија, сите овие негови постапувања, Државната комисија за спречување корупција, како што кажа, согласно член 17, став 1, точка 4 од Законот за спречување корупција и судени интереси, покренува иницијатива за поведување на постапка за утврдување на одговорност пред владата на Република Северна Македонија. Согласно Законот за филмска дејност, член 15, став 2, директорот на Агенцијата за филм го именува и разрешува владата на Република Северна Македонија. А согласно член 16, став 2 од истиот закон, директорот на агенцијата може да биде разрешен од владата на Република Северна Македонија пред истекот на мандатот за кој што именуван, меѓу другото, и во случај да не работи, односно да постапува согласно законот, статутот и актите на агенцијата. Согласно законот за спречување на корупција, член 24, владата на Република Северна Македонија
треба да извести Државната комисија за преземените мерки во рок од 60 дена откако оваа иницијатива ќе биде поставена. civilmedia.mk Слободно, независно, отворено.